Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Денеска ќе разговараме за зголемувањата на платите на судиите за 35% предизборно, а додека пак судската администрација не влезе во овие покачувања и се уште ги чека зголемувањата на платите, за кои што пак пред неполн месец тие и протестираа. Зголемувањата на платите на судиите со подзаконски акт на судскиот совет го подпиша председателот Бранко Ушковски, чиј 6-годишен мандат му завршува утре. Судиите и обвинителите во Македонија пред избори добија покачување на платите за 35%. Така, просечната плата на судиите, која изнесува над 1000 евра, сега ќе скокне на околу 1400 евра. Малку пониска ќе биде просечната плата пак на обвинителите. Зголемувањето на платите на судиите, кои треба да го судат криминалот во власта и воопшто во државата, на управните судии кои треба да одлучуваат за изборни нерегуларности, како и на граѓанските судии кои судат за клевета и наврета, го подпишал со подзаконски акт на судскиот совет председателот Бранко Ушковски, чиј пак 6-годишен мандат во советот завршува утре. Одлуката ја подпишал пред неколку дена. Одлуката за зголемување на платите на оние кои треба да го гонат криминалот и организираниот криминал во Македонија, обвинителите, ја подпишал јавниот обвинител Марко Зврлевски. Обвинителите веќе примиле зголемена плата. Зголемување добила и администрацијата во обвинителството. Во Советот на јавните обвинители е потврдена информацијата за покачување на платите во обвинителството за порталот, сакам да кажам, иако рекле дека парите не се во нивна надлежност. За разлика од администрацијата и стручната служба на обвинителството, нивните колеги во судството, кои протестираа пред неполн месец, меѓу другото барајќи зголемување на платите, се прескокнати во одлуката. Судската администрација е многу револтирана и најавува радикални мерки ако до датумот кога треба судството да земе плата, судиите бидејќи земаат подоцна од обвинителите, одлуката на Ушковски не се ревидира и ако не го добија долго очекуваното зголемување. Добар ден! Добар ден и поздрав Огнен до целата екипа на 24 телевизија и до сите вработени во и сите гледачи. Да, ви благодарам поверат. Предизборно што им го покачува на судиите е срамно за ова влада, бидејќи како што кажавте на администрацијата која се бунеше и која штрекуваше пред извесен период не ми ја покачија платата и уште чекаат зголемување, а на судиите кои треба да судат сега во корист на владеачката партија им ги покачуваат платите. Сето ова се прави во на предвремените парламентарни избори за кои мислам дека не треба да се одржат на 5 јуни, ќе видиме за тоа што ќе биде, да може и некои судски обвиненија што ги прави јавното обвинителство, специјалното јавно обвинителство, да бидат во корист на Груевски, да не паѓаат пресуди и обвиненија, да и сето тоа, како да кажам, е наместена работа, си ги подкупува Груевски судиите, си ги подплатува, како се што прави во Република Македонија. Значи, земено вкупно, целото општество во Република Македонија, сите институции се под него ова команда, под команда на власта, тоа е и јавна тајна дека и судиите, бидејќи сега знаеме доколку се одржат на 5 јуни. Добро. За месец и пол. Значи, не треба да им ги покачува платите и не треба со тоа да си купува поени Груевски, односно гласови. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ова е уште една коцка во мозаикот на Груевски. За да се заштити прво својата кожа, после на своите пулени околу себе, ги наградува тие што треба да делат правда. А која правда ќе ја делат? Под камшик? Зато што секоја награда си има своја цена. Тие што навистина собра храброст и искочија демонстрации, тие се казнети. Ја мислам толку доволно. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој следен на линија? Повелете. Ало, добар ден. Да, ве слушам. Повелете. Огнен, да кажеме нешто за темата. Хајде.
Во е точно што е напишано, али за два месеца унапред земани се по 35%. А веќе се земани по 35%, да, покажа. Да, по два месеца исплатени се, лоје сега како трето, мислам, како трета плата ќе дојде сега. Е, фала и пријатно. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Ќе бидам сосема кратко. Ајде. Некој, не вие, пошто сте водител, некој сакам да ми одговори како е можно еден судија да има 1000 евра по голема плата од еден професор во средно образование кој има максимално 400 евра плата. Со покачување слушам од вас дека ќе има 1400 евра плата. Професор во средно образование, со високо образование, со завршен соодветен факултет, исто колку што и правен факултет со 4 години, плюс само правосуден испит и ништо повеќе. Пошто е разликата, мислам, способноста, државната одговорност поголема на судијата од онај од професорите кои оформува личности. Толку би имал. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Мислам дека тука на сила влегува валоризацијата на тежината на работата која што се однесува, но во секој случај да не завлегуваме во тоа, ќе се задржиме само на делот за покачувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ао? Да, ве слушам, повелете. Добар ден, добар ден. Мило ми е, повелете. Сега е во стање Груевски да покачи не 35% и 100% само да се спаси. Толку. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Раководството на Синдикатот на судската администрација и на неговите стотици членови се надева дека председателката на Врховниот суд Лидија Неделкова, која треба да ги преземе ингеренциите во судскиот буџет од Душковски, до изборот на нов председател на судскиот совет ќе им ги зголеми и ним платите. Председателот на судскиот совет е и председател на судскиот буџет и тој е потписник на трансакциите во судството. Неделкова, Врховниот суд и скоро сите судии во Македонија дадоа поддршка на нашите барања на протестите. Но поддршката беше само декларативна. Еве и можност на судиите да не поддржат и со конкретни чекори, бидејќи председателот на судскиот совет и власта не казнуваат зашто протестиравме. Велат револтирани соговорници меѓу вработените во судската администрација во скопските судови и подсетуваат дека нив државата секогаш од своји причини ги казнува, запоставува и дискриминира. Ние никогаш со нормална одлука не сме добиле покачување на плата, секогаш било со протести. Овој пат ни вратија сурово и ниско, поради што судството ќе има сериозни последици во следните денови, најавиле соговорниците за порталот, сакам да кажам. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав до тебе. Благодарам, поздрав и до вас. Првен една сугестија. Ја следам вашата телевизија стално, си легнувам со вас, се разведувам со вас. Мило ми е. Сугестијата е за тоа Кајронот долу, ако може, како добре, на хрватската телевизија, да се менува шо поврго, значи, новите настани, да бидат сега веднаш презентирани, напишани, за кој ќе станам са вајле, да видам дека се случило нешто. Добро, договорено, прифатена сугестија. Малце корекција. Имам многу блиски врски со суди низ Битола, Битола се јавувам. На вистина, платата не е 1 евра, скоро 800 до 900 евра, меѓутоа тоа не е проблем. На судиите им беше обеќано уште пред 3-4 години дека ќе им се покачи платата. Е сега, ова дека е предизборна фарса, тоа сите знаеме, така? Меѓутоа, да не се, како предходниот споредува платата на судијата со платата на некој, го поштовам професорот, не е проблем. Судиите си заслужија поголема плата. Секаде е околу 100.000 наши денари платата во опружувањето. Дека е сега тоа, се знае зошто е. И сега, дали е оправдано или не е оправдано, ќе кажи времето. А дали сите суди се корумпирани или не корумпирани, и тоа ќе кажи времето. Значи, една работа многу е битна. Тие си ги заслужија своите пари. И тие лошите, и тие добрите. Битно е да се направи една разлика меѓу тие што ќе одлучат во име на законот,
А тие што нема да одлучат по име на законот, да си следат своји реперкусии. Так. Поздрав и најдобро. Поздрав и до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некого? 0260-91-924 или 925 са телефонските броеви. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Добар ден. Да, да, ве слушам. Ова е очајнички и крајно погрешен потек на власта. Пред се, очигледно е, како што кажа и предходните учесници во емисијата, дека се работи за предизборен маркетинг. Од друга страна, не спорам дека личните приходи, платите на судиите и на другите се крајно ниски. Меѓутоа, на овој состав на суди, кои се најкорумпираните, искажани во сите извештаи на сите институции на Европската Унија и на други западни земји, им се покачува платата за 35%. Што мисли тој што е иницирал ова, а се знае кој е иницирал ова работа пред изборите, дека со тоа ќе спаси кожата? Си стават само пред себе си на како штит две личности кои се крајно омразени, кои што воопшто го газат законот и по должина и по широчина, и ушле, и издврле, и сега доаѓаме до ваква состојба. Како не се свесни дека ова е дотурвање на маслото на веќе запаленото кандило, дека ќе дојдат до поголеми демонстрации? Страшно нешто. Значи, навистина е, се остварува оно што вера дека давеникот и за сламка се фаќа. Меѓутоа спас нема, ќе потонат. Пријатно. Пријатно и до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав до вас ми и до екипата во студиото. Поздрав и до вас. Прво споредвате што беше на предходниот гледач, не овој, него предходниот со професорите во средно, не мора да се споредува со нив, со докторите во Македонија. Добро. Лекар специјалиста има околу 30.000 денара плата. Македонија без вакви суди што ги имаме, може, ги имаме во изобилие правници во Македонија, како Ушковски кој договора до високо стадиум со обичен правен факултет. Затоа ние ќе останеме без доктори да не лечат, без инженери, а судиите нема да могу спасат животот на Груевски, на Иванов и на компанија. Толку од мене. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Судиите и обвинителите во Македонија пред избори добија покачување на платите за 35%. Така, просечната плата на судиите, значи просек се вади од скоро сите, која изнесува над 1000 евра или околу 1000 евра, сега ќе скокне на околу 1400 евра. Малку пониска ќе биде просечната плата на обвинителите. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Европо, снимаја Македонија и учи демократија. Поздрав и пријатно. Поздрав и до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Веќе на следната линија, повелете. Дали се слушаме со некого? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Не знам, 35% покачување плати. А на пензионерите 600 денара. Ме слушате? Да, да, ве слушам, да, зборувајте. Зари има овај држава, има ли памет, има ли некој што може да каже тоа? Па не нормална работа. Доктор професор Милчо Пановски, абдомерен, еминентен професор, дима помалку од 1000 евра, а овие што завршиле правни факултет у Штип, у Тетово, или не знам од која село завршиле университет со 30.000 евра. Дека ги има тоа? Дека? Тоа е ненормална работа. Ајде, пријатно. Пријатно и до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Поздрав, Огне, емисијата ви е на Губава. Ви благодарам. Вие сте екстра водител, што заслужувате пофалби на секој начин. Ви благодарам. Повелете. Покачување на судиите за платите. Да му кажем на предходниот гледач, вика, си ја заслужиле платата, точно.
Па судиите, ако не се заслужија со оваа власт, платата, не знам кој друг се заслужи. Значи, они се најголемата одбрана на криминало и треба да и се даде на ним поголема плата. Зашто луѓето работат за да го заштитат криминало. Судиите треба да бидат кај народа, а не за криминало. И плата 35%, зарем ми е малку. Работниците работат за 150 евра, они зајави 500 евра и е малку. Кој е тај лудак ја покачува платата на ним? За да му го штитат грба. Срамно и безобразно е веќе. Само на улица ние ќе си ги бараме нашите права и ќе си ги добиеме. На оваа власт ја е доста. Не да покачуват платата и небото да го снимат и е джар. Народа веќе не трае. Народа е на улица. Тоа сите ќе го видат и ќе го разберат. Крајно време е веќе огне. Вас ми е криво што ви критикуват дека и вие сте со народо, ама и вие сте граѓани на оваа држава. И вас ве боле тоа што нас сите не боле. И ви честитам за храброста и страјноста. Фала многу на одстапеното време. Бидете поздравен. Поздрав и од нас до вас и посакувам убав ден. Дали имаме веќе некој друг на линија? Добар ден. Да, добар ден. Ве слушам, повелете. Е, вака се. Како што рече пред 20-та сушата. Добро. Еден. Кај се платите на лекарите, бе? Mm-hmm. Нека помислат многу добро дека од 1 до 10 мај на протест излезат лекарите и имат право и давам подршка, како што речи гледачот пред двајца. Без судиите кои што одлучуват криминални работи и уважуват криминални работи, се може, меѓутим без лекари не се може. А бидете сигурни дека здравството ќе се дигне на нозе. Една работа. Друга работа. Спомна пензионери со 10 евра што ги лажат. И тие ќе рипат. Па нека повели се, дали се работи за 2-3 суди или ќе се прави со повеќе лекари и во здравството, и со пензионерите, и образованието. Ова е најголемата глупост што може да ја прави една влада која што е распуштена. Значи, вработувања нема, ова нема, значи покачување на плата може. Абе, кај го има ова? Ова го нема у најпростата земја во Африка. Во Африка, најпростата земја да се земе, кај што не се образовани, не се културни, не се ова. Ова е глупост на глупостата. Како може бе 35% покачување на плата на ајдуци? На ајдуци? Па ајдуците ги штитат, не можат друго да штитат. А лекарите ги остават да бегат во странство. Тешко на нив ќе биде. Нема на 5 јуни избори. Тоа им ги порачувам и на Груевски, и на Лјакмети, и на Тачи, ако веќе оди. Подршка на Заев, да не оди во Виена. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Зголемувањето на платите на судиите кои треба да го судат криминалот во власта и воопшто во државата, на управните судии кои треба да одлучуваат за изборните нерегуларности, како и на граѓанските судии кои судат за клевета и навреда, го потпишал со подзаконски акт на судскиот совет, председателот Бранко Ушковски. Нему 6-годишниот мандат во советот му завршува утре. Одлуката ја потпишал пак пред неколку дена. Добар ден. Добар ден, Огнен. Ве слушам, повелете. Ако не е тајна, колку земаш плата, ме интересира? Тајна е затоа што работам во приватна фирма. Да работам во државна фирма, ќе ви кажам затоа што ми е обврска. Повелете. Па вака, еден голем филозоф, мислам дека беше Фихте, рекол најголем доказ дека зборувам сиромаштија. Ова вистината е мојата сиромаштија. Mm-hmm. Па 200 евра мои, не се тајна. И таа е мојата сиромаштија со која се гордеам. Но судот оставете ми во мене, рече мојот Господ Исус Христос. Неќам ни едно евро, си додавам јас. Mm-hmm. Значи, како ќе побегнем од тој суд ние, кажете ми вие мене? А секој ден да го гледам, кажу суди. Некој ми вели подршка за Заев. Заев е милионер, тоа е друга класа, бе, во небото е пикнатој. Mm-hmm. Како може да подржиш, бе, ти Заев, кој има милиони, бе? Добро, како го оценувате зголемувањето на платите на судиите за 35% и на јавните обвинители? Оценувам како трансформација на протестите кон социјално класен судар.
Добро, како го оценувате незголемувањето на платите на судската администрација? Како неправедно. Добро. Молам, пријатно се најубаво. Ви благодарам за јавувањето, пријатно и до вас. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Ало. Ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Огромен поздрав до вас. Ви благодарам, поздрав и до вас. Иако трендов денеска не е баш како што треба. Па добро, мора така да биде. Па некогаш. И не мора. Па и животот не е некогаш сив, некогаш жолт, тоа е. Знаете колку е тоа? Повелете. Така изгледа големо многу. А, јас работев во државните службеници, да речам, под Министерството на култура. Добро. Кога дојде ВМРО на власт, рекоа 30% ги качиме платите. Првата година, 2007 мислам дека беше, 10% ја качи ја платата, потоа превозот автобуски и хранарината ја ставија во плата и се заврши приказната. Значи, институциите под Министерството на култура, кои што работеа за заштита на културното наследство, останаа на маргините. И уште еден податок ќе ви кажам, со 35,5 години стаж, јас сум со 12.000 пензија. Што да се каже понатаму? А судиите ќе си тераат они по своје. Так. Лидија беше, поздрав многу. Ви благодарам за вас, за вашето јавување, поздрав и до вас. Одлуката за зголемување на платите на оние кои треба да го гонат криминалот и организираниот криминал во Македонија, обвинителите ја подпишал јавниот обвинител Марко Зврлевски. Обвинителите веќе примиле зголемена плата. Зголемување добила и администрацијата во обвинителството. Во Советот на јавните обвинители е потврдена информацијата за покачување на платите во обвинителството, иако е кажано дека парите не се во нивна надлежност. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете, добар ден. А, видите, никако не е во ред ова покачување од 35%, поготово сега пред изборите. Ако мисли дека тоа нешто ќе му помогне, дека ќе го спаси некој, не. Може да се спаси од судот, меѓутоа од судот на народот не може да се спаси. Поготово за тоа што веќе се е излезено на виделина, се знаеме. Протестите се зголемуваат секој ден, а лалда му е на народот што излегува. Само така може да се спасиме од ова зло на што сме изложени. И подхитно нешто да се превземе, му честитам на заев што не оди во Виена. Тоа и народот го мисли, тоа го кажуваме отворено. И свака част за емисијата, ја потрефнавте и темата. Се најубаво, пријатно. Се убаво и вам. Ви благодарам за јавувањето. Добар ден, велам, кому повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до емисијата. Поздрав и до вас од нас. Би сакала нешто да кажам и не од претходните гледачи, некој баш ги трефна, ја повеќе вработувај на дали тоа во здравство, во школство и така. Добре. Па, убава компарација направи, кога еден доктор хирург работи за 30.000, што се случувало еден стражар во една банка да взема 20-25.000, значи, која е разликата во платите? Дали воопшто ова влада размислува или пак сега си ствара позадина некоја што мора да го крепи, да го брани, да го чува. Так. Па ова е најголем срам што може да се случи. Собрани е распуштено. Кој ја донесе одлуката? Како може да донесе одлука сега да подкренува плати? Сите овие години додека се на власт, пред сите избори се вработува во полиција, по 200 полицајци. Па кај живееме ние? Во какво обштество декларира дека ние живееме во демократија? Ова не е демократија. Не знам дали младиве деца сега ги уча сите оние фази, феудализам, па капитализам, па и сите. Ова е диктатура. Кадија те тужи, кадија те суди. Па зато и суди се за такви плаци. Каде е здравството? Народо се радува, декларира ги поевтиниве, лековите ги поевтиниве. Заштедил не толку пари во фондо. Па не се свесни луѓево.
Точно ти е заштедиле во нивниот фонд, ама кај одат парите? Така. Кој ќе земаат лекови, нека прочитат и вика доплата на лекот. Зошто доплата? Ако е на позитивна листа. Него го намалува во финансирање на лековите. А тој штеди во фондо. А кај се парите од здравство? Па упропастено здравство имаме, страмот. Каде вода парите од народот? Добро. А не да подкрева плати. Ви благодарам за јавувањето. Да, поздрав и до вас и благодарам за јавувањето. За разлика од администрацијата и стручната служба на обвинителството, нивните колеги од судството кои протестираа пред непол месец, меѓу другото барајќи зголемување на платите, во оваа одлука се прескокнати. Судската администрација е многу револтирана и најавува радикални мерки, доколку до датумот кога треба судството да земе плата, кои земаат подоцна малку од обвинителите, одлуката на Ушковски не се ревидира иако не го добие долго очекуваното зголемување. Добар ден! Добар ден! Дали се слушаме со некого, повелете? Да, ве слушам, повелете. Сакам да се да поздравам прво гледачите и вас, господине. Ви благодарам. Поздрав и од нас до вас. Кај нас народот вика, во име на народот судиите велат дека те тужи или те ослободува. И сега народ се дига против судије. И покачување плати, тоа е немислено, незамислено. Толку, господи. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали веќе имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Па мислам дека во име на вистината би кажал дека овие најмалку, значи, 10 години традиција е на зголемување плати на работење за нашиот народ од ова влада, поготово од ВМРО ДПМНЕ, некако, значи, делот, најголем дел од таа влада со министри. Значи, имаме зголемување на плати во здравство, во школство, во армија, полиција, еве и во судство. Сигурен сум дека наскоро ќе има зголемување плати на судската администрација. Секој добронамерен човек добрите дела треба да ги поздрави, поготово нели ако има зголемување на плати во однос на времење кога се крадеа и пензионери, и никогаш немаше зголемување на плати, дори платите беа намалувани. Затоа велам дека секој зголемување на плати на било кој вработен во Македонија и било каде, исто ме радува. Ако зборуваме за плати, би кажал дека тука, значи, има зголемување, нели, на најмала загарантирана плата, која порано, нели, беше, години порано беше 0 денари, а овие неколку години, прво беше, нели, 8,5 илјади денари, па 9,5, еве сега 10,800 денари. Значи, сепак тоа е грижа од една народна македонска влада, од една народна македонска партија која и дава субвенции во било која, значи, дејност, гледа да направи дела, добри дела кон сите македонски жители и граѓани. Зато нека биде за пример на оние кои биле порано власт или некогаш илна власт, ако биде некогаш, дека македонскиот народ и другите сограѓани почитуваат и сакаат да слушаат и да гледаат добри дела направени кон нив, добри дела направени кон ова наша света македонска земја и родина, а не со злоба, со пустош, со закани, со закани за украински сценарија. Поздрав. Поздрав и до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Ве слушам, добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Од Битола. Поздрав до вас до Битола, повелете. Само намалете го, ве молам, тонот на телевизорот, за да не досни гласот, да може непречено да комуницираме. Повелете сега, ајде. Не ме изненадуваше ова зголемување на судите. Затоа што тие се едноставно од власта и морат да работат така и затоа му е веќено и добиват толку големо зголемување. Дали тие плати на тие суди се толку мали, па не му достигуват да се прехранат, а воошто државата која вика за Македонија,
за македонците, се грижиме каде се социалните, каде се пензионерските, каде се други кои леп не можат да си купат, одат по контейнери. Так. И дали тие не заслужуваат нешто повеќе? Кој е народот? Народот е кој народот? Само судиите кои работат по налог на врхушката. Од каде? Пример. Добро. Градоначалникот на Битола да има толку пари, толку станови. И како можат ВМРО-ските директори во училиштата да бидат рами и да бидат терани да одат на митинци. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Тоа беше и последното јавување за денешното издание на Очи во очи, каде што зборувавме за зголемувањето на платите на судиите, на обвинителите и на јавно-обвинителската служба за 35%, за разлика од судската служба, односно администрација, која пред непол месец протестираше за покачување на своите плати, кои во ова одлука беа прескокнати, а кои најавија радикализирање на протестите доколку не се разгледа нивното барање, по меѓу кои е и барањето за покачување на платите. Во дневникот во 17 часот на оваа тема колешката Галена Николовска-Ризванович. Од мене поздрав.